Граѓанските организации можат да станат социјални предпријатија на мош на едноставен начин. Ако дел од услугите кои што досега ги даваат бесплатно почнат да ги наплаќаат и со средствата да обезбедат обстојување на организацијата, но и генерирање приходи за задоволување одредени потреби на социјално ранливите групи. Упатените во ова прашање велат дека организациите стануваат свесни за своите потенцијали и на овој начин имаат можност максимално да ги искористат собствените ресурси. Така да, мислам дека може тоа да биде мотивација, но повеќе мислам дека се шири идејата дека меѓу самите здруженија кои што во главном даваат услуги, ако ги правите анализите во последните 10-20 години, ние имавме идентификувано во 2007 едно истражување што го правевме над 60 различни видови на услуги кои што со мали интервенции можат да речеме бесплатна правна помош. Ако давате на некаква целна популација, можете многу, бидејќи ги имате правници, ги имате као вештини, може многу лесно таа правна помош да се насочи кон други целни групи за да ги продавате како услуги. Разбирате? Организациите имаат и интерес и полека учат како да обстојуваат и без грантови и донации. Сепак, според Стојковски, државата треба да го зголеми својот удел во поддршката на граѓанскиот сектор, затоа што тоа е важна алка во општеството. Така да, е нешто што ми се чини повеќе расте свеста дека кога јас, ние како здруженија се извинувам, ако преку економска активност можеме да обезбедиме сигурност за здружението во аспект на тоа што го работиме, и мислам дека повеќе е тоа порив. Преку давање на продажба на услуги и продукти, ние всушност ја подобруваме одржливост. Ако некако, како да можам да осетам кај дел на организациите порив дека ако ние сами не си помогнеме, никој нема да ни помогне, пошто до сега никој не ни помогнал. Мислам, не многу ни помогнал, освен, речеме, странските овакво донаторски програми. И мислам дека е тоа многу важен моментум, токму поради тоа и нашата заложба и законски да се регулатива, да се регулира. Законот за социјално предприемничество од 2014 година наму е на стендбај, чека нели да помине. Но во основа тоа може да даде потик. Тоа е едниот порив со здруженијата. Да зборуваме за социјалното предприемничество кај фирмите, значи што немаат врска со здружение. Имате многу, барем јас познавам такви, кои што со тоа што го работат допринесуваат за доброто на заедницата, а се фирми, се бизниси. Граѓанската организација Избор спроведува тригодишен проект финансиран од УСАИД, со кој што ќе им се помогне на граѓанските организации да направат трансфер во социјално предпријатие и да понудат вработување за граѓани од маргинализирани групи, корисници на субстанции.